Добро утро, момци, девојки, добро дојдовте во уште едно, така, малце утринско влогче, како што можете да видите, сѐ уште не е асално разденото, сатот е 6:45, а јас решив да си снимам видео. Што се дешава денес? Денес јас решив да снимам влогче, ама кога за несреќа малце почна да роси, ајде, тоа што роси нема веза. Ама малце сите спијат, брат. Само јас и птициве сме будни. Пошто јас сум ноќна птица. Иначе, секој видео ќе си има свој контент. Значи, гарантирам дека од кога ќе падне снег, ќе има као нон-стоп видео. Тоа ви го гарантирам. И буквално, да се пратам низ житава. Буквално таа песна што сега мислам да ја правам, Пепси и Џетскин. Пепси и Џетскин. Аман бе, брат, мора ли се цело време коли да минат? Таа песна што јас ја пишувам, Пепси и Џетскин, значи вака, сега возам Бентли, а за две, не, Пепси, не знам, уште не си го знам ни текстот. Иначе, ова ти се вика, бе, здрава жила, бе. Ево го првиот автобус. Е, ова ти се вика здрава жила, бе. Без цигари, без алкохол и без дрога. Само со житарка. Значи, житарки си ги купив од Кам и ми се допаѓаат као. Купете си житарки од Кам и верувајте, нема да зажалите, бидејќи се многу убави. Солено е. Ај. Требаше да ја губам таа со чоколада, не оваа со. Еј. Леле, реков и реков на продавачката да ми даде таква со чоколада. А оваа ми дала таа со орес, а душа ми корне, брат, сега. Ау. Нема везе, бе, се ќе, моце. Така да, 15 до 7, сите идат на работа, а јас лагано си снимам видео, бе, брат. Иначе сега сакам да фанам дека лево, натака имало некоја паркче. Е, птици. И сега натака ќе фанеме за, леле, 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 колку птици пројдоа, е. Види, брат. Ајде да не им студено на ушите, брат. Леле, сега као мечка сум. Сега сум као мечка, жим све, да мразиште сум, брат. Светлата се палат на мојата команда. Светлото се запали јас кога ќе му кажам. Леле, најс. А уште ова, уште го почна град да паѓа, ќе биде баги интересно, бураз. Е, сега мислам дека ондека кој идев ќе имаше пат, или па дека, не знам. Челендж, најди го правиот пат. Не, натака не смеам да идам, пошто натака има нешто као напуштени куќи, ова, оно, и натака не смеам да се движам, бидејќи пред два дена таму беше полиција и не знам, нешто ставија печат на куќата и тоа е. Значи, сега сум у Ченда пред амбулантата. Да, поликлиника Ченда, таму сум. Колку ве облажавам да си снимам видео, брат, тоа нешто кај мене ненормално. Расте небето, немир е свето, постанав јелбо и казна е сето. Обожавам, значи, да си снимам видео. И, абе, дека имало нешто многу јако, че да се, ама смее таму да се доближи човек? Кој да знам. Би било добро да не ме чекаат кучиња таму, брат. Кај ги спомнав, кај ми еба матер. Извинете на пцовката. А, ене ги, брат, кучињата, напред, назад, назад, назад. Само да не почнам да трчам. Пошто ако трчам, меток по мене ќе тргнат. Мала и мала е генге, узми нешто боле, спушти тај пиштолје. Пада ѕвезда на Балканом, хладно виски за воланом. И не знам куј да вози 200. Ова тука из Поршеја. Е, тек сега почна да се разденува. Значи, летоска која, брат, се разденува, сега сонце беше лето. Сега да е лето, побрзо ќе се раздени, ама зима, брат, тоа што е. Така да, не знам, сите од автобуска ме гледаат, као нема везе, као, окей. Значи, пред 2 сати врнеше. И се врне, не викам не, али помалку. Сега ќе си купам Бентли, па после ќе пијам Пепси. Е, ми текна на песната. Као, на мојата песна, као сега Пепси и Бентли. Добро утро. Како си? Супер. Сега возам Бентли, па ќе пијам Пепси. Аха. Абе, ја пари, окей, тука се. Уф, кај си, бро? А? Пак светлата се палат на мојата команда. А? Тука мора да бидеш мирен. Зашто ако не си мирен, може да бидеш пукан. Си ви кажам, значи, ученто морате да бидете мирни, пошто ученто ако не сте мирни, брат, па, па, па. Иначе имаше една дешавка тука ученто, као тоа игралиштето што е дека, е, тоа таму игралиште што е. Па јас си поминувам и доаѓа родител на некое девојче и онака ми се дере: „Тука ли бе, дете, се снима видео, ова, она“, ми се дере, јас викам: „Добро, извинете, сакав да се тргнам, али нема везе.“ И бидна што бидна, као нема везе, ме пушти човекот, поштен беше и тоа е тоа. Така да, не знам што ќе да се дешава. Леле, птици, ама ме нервираат, бураз. Многу сакам бе да влогам, не знам што ми е на мене таа јутуберска желба. Кога мали носи имав желба да се глупирам со камера. А, одовдека да фанеме лево само. Животна станица, покрај со Латина, дај ми мод, многу ми е кул, јас сум луд, ти не ми ни луд. Ауди тројка треба да се залета, брат, е, тоа Ауди, е, тоа Ауди се залета. Ма само гасолина, е. Иначе тие што не сте слушнале песната на, е, ма смрди контейнери. Смрди, носам маска и пак упорно правам беља. Е. Мала имала генге, узми нешто боле. Така да, ладно е. Леле, и екранот ми се замагли, најс. Најс, ту мене ми зграната. Прво, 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 па на. Името се издава дека си опасно. Добро. Добро, зграм се нормално. Кажи само да, сите твои желби можам ја. Ко златна рипка да ги исполнам. Кој се сеќа на таа песна на Слаткар, нека стави лајк. Така, огромен лајк нека стави. Што песни имаше бе Слаткар? Чале ми е домец, немам ни мајка, ни татко, рамо заплачен. А брат, значи, јас сум израснат со песни на Слаткар. Значи, Слаткар, Тони Ден, Елвир Мекиќ, сите тие што биле, питај Бога од кога на естрадата, биле квалитетни. Тоа е мој град, овде се живи константно, кафало лагано, слободно спавам јахтом, лагано сум со златом, сатови са дијамантом. Значи, буквално, Раста кога е во затвор, сите треба да му даваме поддршка, бидејќи Раста е во затвор, због, Раста е во затвор дека го фатиле со марихуана. Мала горико марихуана. Песната на Елена Кралевшина, не знам, тој милиграм. Ја ти дижем просек, бебо, бе. Охасал ја сам просек. Значи, ова е мојата зграда. Сивата. А знаеш што не сум пробал да направам за видео? Сега не знам кога е паметно, али ги гледате овие справите тука што се справите? Е, тие. Знам дека се обично кога е врнежливо, не чини да се качуваш на лим, тато ми има кажано, значи, овие лимови се, че? Па лимови се, значи, Обично кога е дождливо време или пак кога има снег, не чини да се качиш на лим, бидејќи може да паднеш и да букнеш врат. Ама осеќам дека се лизга ова. Е, глуп, не го земав дрипот да се пуштав по шипката. Ај, ќе го симниш сега пред да скршиш нога. Бам. Не со стартап, еј. Обожавам да снимам видеа, значи тоа ми е на мене као болест, мислам, YouTube-от. Цифри и, абе, гледајте ги птиците дека на, е, таму. Тука, гледајте, тука, гледајте, е, тука. Тука има птици, е, тука. Леле. Чем не ќе ја подбрам. А, да ти имам автобуската. Значи, ќе ја свиткаме вака малце. Дали ќе можете да ме гледате? Ми е лош потег, стои на метар, кога дува јужни ветар, на милиметар, јас сум до целта, а ти дома, не ме чекај, еј. Таму далеку, далеку, морам сам да одам. Јас сум премногу, премногу добро знае она. Ова е све моје тука. Е ова. Еден ден ќе ме молиш, ќе ме сонуваш. Баш тој ден ќе ме сакаш и пагонуваш. Не, како дрон да летам, живи ми се многу јако вака. Леле, ма јако бубрас од високо. Генг, генг. А ти кажи ми кај си, сакам да знам, чим ноќта падне, ја имам план, пун гас сум, до тебе да стигнам, градски светла и празен град. Тоа тело, Диор, Гучи, не. Тоа тело, Гучи, Чанел и Диор, се на тебе топ, али што доле на пот. Црн веш на нејзе. Не, кај беше, чек да ми текне, чек, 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 чек. Кај беше род, црн ден на нејзе, црн веш на нејзе, бел Бенц. Не, кај беше, бе? Леле, не валјала колку време немам слушано, е. Кад ме чуе твоја са, од тебе аш горе сам, е. Пишу не валјала. Иначе, брате, додека да се разведни, птиците се качуваат дека на трансформатор. Леле, брате, ма јако вака. Ја ќе се заборавам вака, значи, ја цело време можам да го помнам денот со влогање, не ми е проблем, не ми е проблем. Сакам да бидам само твоја и да ми кажеш љубов моја. Сакам да мирисаш, мирисаш на ванила, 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 еј. Леле, ќе се заборавам ја вака со YouTube, многу јако, многу јако, брат. Многу јако да си ютубер. Ево, ево, скиндам бундо, брело. Е, па да, бундо, ево, мини бундо. А иначе, се вака да ве насмеам. Дали кога сте биле у школа, и памтам, барем мојата генерација памти, кога сум бил у школа и да речем, па, не, што бе у тие у школа, не, се блокира стој. Значи, кога си у градинка, и тие воспитачките кога ќе ти речат, не, кога ќе ми речеш ти на воспитачките, имате убаво бунда, бунда. Значи, кога ќе речете на таа воспитачката у градинка, имате убаво бунда, бунда. Сфаќате што сакам да кажам, као на сенчки имате убаво дун, ама после, да, памтам дека порано дунда го мешав со бунда и увек до ден денес тато ме заеба за една работа, пошто јас до ден денешен не можам да кажам р, и кој да кажам р, тато ме заеба, ми вика, ти текна кој порано кога викаше риба. Ама нема везе, значи татко ми сепак се почитува. Така да се разведни, јас сега треба да се приберам у стан, бидејќи малце се заборавив со сето влогање. Така да, да си влезем у стан и иначе еве ги тие лисјата. Ти кога ќе откачиш телефонот од дрипот, ќе ти пукне, ќе направи белја. Така, тоа што за овој влог, се надам дека ќе се допадна, пошто трае 15 минути, така да, Ние сме најјака фамилија во Скопје, а и пошироко. Мој, мој, прсти, прсти глиза по њој, правам мелодија, пијам виски, не знам број. Да се окей, да ги. Пола град е заспана, јас уште немирен. Си кројам планови како да бидам небитен. Луѓево ми зборат, сум бил многу себичен, јас сум типот, не ме замарајте. Генг. Ајде, влагам стан, пошто ќе врне. Да. Пис. Арсено, ја, пис. Бро. Леле, многу јако беше лоње.